Почитувани граѓани, на 2 ноември масовно да излеземе и да го заокружиме бројот 9. За развој, просперитет и напредок на локалните самоуправи, како и подобрување на условите за живот во секоја една општина. Изминатите 4 години градоначалниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ покажаа и докажаа дека може да се работи чесно и транспарентно, а во повеќето општини бевме сведоци дека се реализираше повеќе и од ветеното. Исто така, 16 месеци владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ покажа дека општините веќе не се сами, туку дека имаат партнер во неа. Соработката помеѓу локалната и централната власт овој период е доказ дека ВМРО-ДПМНЕ не ги дели општините на наши и ваши, туку на заеднички, бидејќи пред се работиме во интерес на граѓаните. Преку поддршката која владата им ја овозможува на локалните единици, се решаваат голем број на децениски проблеми. Се реализираат многу капитални проекти, а владата и понатаму ќе продолжи да ги поддржува општините во иднина. За да продолжиме континуирано да работиме на модернизирање и унапредување на секоја една општина, потребна ни е вашата поддршка во недела на 2 ноември. Ги повикуваме граѓаните на Аеродром, Брвеница, Валандово, Виница, Дебарца и Демир Капија, Дојран, Долнени, Зрновци, Карпош, Кичево, Конче, Кочани и Крушево, Лозово, Македонска Каменица и Македонски Брод, Могила, Неготино, Пробиштип, Ранковце, Росоман, Чешиново, Облешево, Чучерсандево, Шуто Оризари и градот Скопје. Да го направат вистинскиот избор и да го заокружат бројот 9. За твојот човек, за твоето место, за твојата иднина. Ви благодарам.